Седум клима уреди донираше компанијата Амфенол Технолоџи Македонија за потребите на детското оделение во Кочанската општа болница. Со овој гест, Амфенол се покажа навистина општествено одговорна компанија, која се труди да пружа помош и за граѓаните во градот, односно и тие да имаат бенефит од постоењето на Амфенол. Оваа година Амфенол Технолоџи Македонија одлучи по повод одбележувањето на својот шести роденден да учествува во добротворни акции. При тоа беше покрената иницијатива од докторката Надица Јосифова, која што е докторка на детското оделение, и беа побарани клими. Нашиот менаџментски тим го разгледа барањето и истото беше прифатено во најбрз можен рок. Истото беше реализирано и ни претставува огромна чест и задоволство што можеме да помогнеме на оние на кои им е најпотребна помош, а тоа се малите дечиња кои што завршуваат на овој оддел и кои чекаат помош и поддршка од стручниот персонал и од условите во ова детско одделение. За колку клими станува збор? За колку? Амфенол Технолоџи Македонија одлучи оваа година да донира седум инвертер клими кои ќе бидат поставени, беа веќе поставени во сите детски соби и истите служат како за разладување во жешкиот период, исто така и за греење во зимскиот период. Лекарите од детското оделение се заблагодарија и го поздравија гестот на компанијата и истакнаа дека ваквиот пример би требало да го следат и други компании во градот, со што би ја покажале својата одговорност, а со тоа би му помогнале на детското оделение, на кое покрај другото најпотребно во моментов се постелнини за креветите на кои лежат дечињата кои се лекуваат. Би сакала да изразам благодарност до Амфенол, кој што наедно го прогласувам за пријател на детското одделение и сите дечиња, за донацијата на клими, кои што во голема мера ќе ни помогнат за полесно справување со болестите кај децата и во летниот и во зимскиот период. Наедно сакам еве да дадам еден апел и да ги стимулирам сите кои што се добро расположени да ни помогнат, затоа што детското одделение има капацитет од 20 легла и покриваме еден голем регион и помагаме на сите, нели, болни деца. Условите не се толку лоши, меѓутоа секој кој може да ни помогне да ги збогатиме и подобриме, тоа ќе биде за нас од голем значај. Значи, јас сакам вака да ги поздравам уште еднаш донаторите, да се заблагодарам и за секое едно нешто добро ние враќаме дупло, затоа што детските насмевки се насмевки за сите нас. Со оваа хуманост, како и со други активности и прослава, компанијата го одбележува своето шестгодишно постоење. За шест години, компанијата Амфенол Технолоџи Македонија во Кочани стана еден од носечките стопански субјекти, со најголем број вработени и постојан напредок и во поглед на финансиските резултати и во проширувањето на своите капацитети и производната програма. Брзиот развој за релативно краток период и овозможи да се вброи меѓу најуспешните компании со странски предзнак во Македонија.